проект кој паралелно е многу битен за регионалниот план за развој. Тој се десува на затварањето на дивите депонии во општина Делчево. Моментално општина Делчево е 12 или 15 месеци назад или на позиција 0 во однос на сите други општини кои се битни за овој план кој денеска се презентираше, како и за останатите трасна станици, тендерската документација. Дали постои некои придвижување напред, пошто сме во цајкнат со времето и веќе имаме импликации на националниот буџет по однос на тој проект? Не интересираше каков е планот ваш за придвижување напред? Hvala za vaše misli. Искрено много е кратко времето, за да можем да кажем дека нешто може да направим драстично за тоа што ние сме нова локална самоуправа веќе има нема 40 дена. Од това што ние споредовме сега од моето назначување како градоначалник, заедно со Тања како човек кој е задача одговорен за истото, направиме мапа на сите диви депонии во општина Делчево. Веќе имаме написано 19 диви депонии кои што се со поголем размер. И верувам дека има уште 19 кои што ние се уште како локална самоуправа не сме ги детектирали со Тања како човек кој што има задолжение и инспекторот за животна средина. Паралелно на истото, за жал можам да констатирам дека ние имаме диви депонии во самиот град. Имаме толку многу диви депонии кои што ни се во централно градско подрачје, кои што ни се наследени, кои што ние како локална самоуправа, заедно со едното комунално предпријатие, заедно со граѓанството и општествено одговорни компании треба да ги отстраним. Тоа што никој не е должен да ни ги отстрани, кои што ние сме ги сами направили. Моментално останихме 3. Денеска треба да останеме уште 2, кои што се од вегетацијски тип и од тип на нанос на градежен шут, кои што се во подрачјето на заштитниот појас на река Пегалница и на градскиот пазар. Таму имаме екипи кои што денеска работат и едната е над гимназијата во Делчево. Тие се веќе детектирани во градот и ќе ги останеме. Во однос на диви депонии кои што се надвор од општина Делчево, како што ги кажа, имаме 19 поголеми диви депонии од село Разловци до Ветро. Овој општет ни е до сега офанан и се детектирани, имаме фотографии, имаме мапа. Доколку вие мислите дека можете на некој начин да ни помогнете, ќе сме ви благодарни. Разговаравме со директор на Ично-Плански регион, господин Здравков, беше кај нас на посета. Основната тема ни беше таа. Значи, разрежување на работите по основ на регионалната депонија и отклонување на дивите депонии. Имавме разговори со некоја невладна организација која што не знам како не добија телефон. Ни помогне некоја соработка, ама од тогашка телефонот наистина е исклучен. За жал, ако пошто гледа нека се снима, апел до него, ако го види видеото да ни се јави, пошто имаме интерес да ги придвижиме работите, воспротивно доколку нема можност, било од Министерството за животна средина, било од невладни организации, било од вас како Министерство да ни помогне со средства, ќе мораме ние сами да се справуваме заедно со граѓанството. Најголем проблем кај нас во Делчево е тоа што, пошто јас сакам да одговорам и со прашања, не знам дали вие знаете во Министерството за животна средина и во финансии дека ние работиме моментално со 100% исполнетост на нашата градска депонија. Значи ние имаме проблем сериозен за тоа што ние немаме ниту метар повеќе за депонирање на нашиот локален смет. Значи на сметот кој што ние си поединено го собираме од нашето домаќинство. Таму имаме преблокирана наша локална депонија која што лично сметам дека треба да се прошири. Час поскоро. За потребите на нашите граѓани, на општина Делчево. Нема да се отидеме за општина Каменица. Тоа што ирелевантно е. Ние имаме сериозен проблем. Не знам дали знаете дека имаме ние проблем со пристапен пат до самата депонија. Ние имаме близу 5 км пат црн кој што е непристапен и е една од основите на амортизацијата на возила кои што ние ги немаме буквално. Ние имаме еден трактор и едно камионче од 4 кубика кој што ни е дадено од проектот. За кој што сите се повикувате дека имаме голема помош добивена од самиот проект. Да, имаме две расипани канализирани возила кои што сега моментално правиме напори да ги способиме
за да можем да не се срамиме да бараме поддръжка от собствените общности. Мисля, Бългановци, тук е Трансфанцията на Македонска Каменица, побрахме нив поддръжка и от Текчево, и от Берово, за да можем да си освободим нашия смет. Ще имаме проблеми сериозни, които ни са наталожени, натрупани и ние трябва да си ги решим. Но за това е потребно малко и аз като градоначалник да потражим от вас, като Министерство за финанси и от Министерство за живата средина, да имате малко търпение, за да ни дозволите ние тековно и етапно да се приближим към другите общини. Значи тук никой няма да го обвиниме, най-малко вас, не и нас, но трябва заеднички да дадем начин, за да обстоим по проекта, за да може да дадем за заеднички начин. Лично сметам дека не гледаме после изплатливост да вносиме смета от Каменица в Делчево. Аз съм икономист по професия, не гледам какво ще изплатливост. Така ли е наложено? Така ли е наложено, за да може да се затворят депотите първоначално? Добре. Я лично не гледам какво ще изплатливост. Да. За животна средина и релевантно. Ние имаме депония, който се пали минимум 10 пъти в годината. Всеки ден има Значи всеки година летно време и за катастрофалните амбиентални последици и здравствени последици по нас като градяни на Делчев, защото аз съм градяни на Делчев, тук е и моята майка, която е хроничен болест, моите деца и тук са на всичките родителите и децата, живеем заедно. Проблемът е само страшен. Значи ние трябва да го погледнем проблема малко от по-широк аспект, за да намерим крайното решение. Мисля, дека без поддръжка от Министерството и от държавата, и от гражданството, и от Совето, и от двата съвети на общините, много тежко време. Нормално, тук не ги забравям и сектор за урбанизъм, и сектор за живата средина, и локална економически разлик, които ние на тези общини на Делчево, аз може да се похваля да имаме големи източници и съм професионалци, и които работят за тази проблематика. За жал, проблема е затаен. За сега не можем да посетим от кои причини. Най-вероятно некъде на друго место, но можем заеднички да го решим и да обстоим, значи ние заедно по този проект. Но за можността дали да трябва да се носи смет от Каменица в Делчево, трябва и друг орган да се произнесе, тук и на Совета на община Делчево, бил ще има и представници от Совето. Искрено ми е жал, защото имаме много малко невлади сектор днес на тази презентация, много малко граждани на община Делчево, защото проблема е много сериозен. Проблема е много сериозен и ние го чувстваме вече някакви години. И за да го решим, трябва малко по-обстойно и по-сериозен пристъп, не само от община Делчево, а от всички заедно. Това е като малко по-общинен отговор ви дадох. Благодаря много, защото е първото период от 3 години да може да добивам било какъв отговор от страна на градоначалното община Делчево. Вие имате прекрасни съработници от другата страна, които предпоставям дека немаме време да ви брифира за предходът, koji се очекува община Делчево да донесе еден от другите предлози за проширување на депонията, koja ќе биде остан за спаса на која трябва да се донесе урбанистичко-планска документација и градежна дозвола. Община Делчево моментално е најдалеч од сите други 10, дури 15 месеци на сите други ќе завршат оваа година или некој до февруари. Делчево дури ќе се пролонгира со години понапред и ќе има импликации врз национално бюджет. Јас ви знам дека имаме составен сигурно после овие ви пренесам порака од некои други инстанции. Разговаряте со Татјана и Бојан. Те ги знаат сите детајли. Тие знаат каде е застаната на водата. Не денеска треба да се вратиме вчера да решим овие проблеми и финансиските импликации се многу важни. Ви благодарам посебно што се ангажирате на начин. Многу